безплатни фестивали, които не ги правят честичко, ами трудно е. Не ги правят много, както се каже във вица за едни скъпи коли. Затова е много важно да благодарим, както вече направихме на някои партньорите ни, на общините и на компаниите, благодарение на които се реализира този проект. Ние си знаем колко голямо усилие е това и от наша и от тяхна страна. Преди всичко ще започна с генералния ни спонсор, Минстрой Холдинг, в лицето на господин Николай Балканов. Съвсем откровенно, просто без него нямаше да има този фестивал, едно към едно казано. И по-ценното е, че за мен винаги е... Можем беше много, много да се похвалим за поддръжка и да кажем от комерциални партнери, нели, други, които ще имат бизнес. Меѓутоа, сакам много да се заблагодарам на общините, кои што секогаш излекуваат во Присред. Значи, град Скопје и специално до директорот на зоолошката градина во Скопје. Струмица секоја година и Обштината на Струмица не поддржува и оваа година и Крива Паланка се појави. Меѓутоа, секоја година знаеме дека пресконференцијата се случува тука во Софија и сакам специјално да им се заблагодарам на сите новинари кои што денеска повторно се со нас и морам лично да ги споменам, значи Кристина Апостолова и Слобода Печев, Сонја Танеска од Нетпрес, Јана Серафимова 24 Вести, Невена Поповска од Република, Симона Митровска од МИА, Георгија Селков од Популарно, Точка МК и Ване Марковски од Канал 5. Много ви благодарам. Супер. Само да добавя нещо, изключително, да си кажа нещо, част от малките колега. Защото стана дума и за спонсорите, и за колегите, които, така, спонсорите, които често е трудно да бъдат убедени, и колегите, на които благодарим, че са тук. Аз, така, тъй като не практикувам тази професия от години, но все пак по образование съм журналист. Има изключително много графи се откаря между Михайло Филева и Next Time, така че пътя от тук нататък е да създадем много музика, обща, модерна музика между България и Македония, и затова сега ще дам думата на Марко Маринкович, който ви каже малко повече за това. Здраво на сите. Я не съм много сборен, така само сакам да кажам дека едно од најбитните ствари за овој фестивал и за оваа турнеја се тие дуети, тие фьючерензи, кои многу верувам јас лично. Ако не сте ја чули, имам нов сингл, се вика Диднеро Срчната на YouTube, фрие. Имам исто идеја да го викнам Влади да ми гостува на некоја моја песна, му прати више 8 песни, значи ништо не му се свиѓа, ја се осекам, па да не знам да врам музика. Да. Така ли, мислам дека ќе лето, дека ќе му полгодам некоја песна и ќе ми каже кому нечто, Марко, ена оваа песна сакам да ти пеам. Така да, мислам дека оваа година више имаме видливи резултати и се поише наши артисти прават музика со български артисти, така да ние сме више доаѓа тој успех што сме го замислили уште на самиот старт. Се надевам дека има се повише и повише уметници што заеднички ќе креираат. Алој. Влади, сега го ги чулте Господ, али? Или те слушал Господ? Ви благодариме на организаторите на инновативни, на вас од българска страна.
а? Што не поканувате по втор пат да заземеме учество на овој прекрасен фестивал. Минатата година мала втор остави силен печаток и убави спомени за Некстен, затоа што пред се излегавме надвор од границите на својата држава Македонија и запознавме една нова култура, бугарската култура. Бевме во Софија, бевме во Варна, во Банско. Кај уште бевме? И така. Така да наидовме на одличен прием кај публиката, што и не изненади. Малку има разлика, да бидем искрени, од бугарската публика и македонската. Мислам дека вие знаете малце повеќе да уживате на овие хепенинзи или концерти. Додека па македонската публика може би треба малце повеќе да се навикне на вакви работи, затоа што не често се организираат. Така да ведуваме дека ќе дадеме едно убаво светло, ќе се представиме во добро издание пред вас, па и во Македонија. Тука е и дуетот со Графа. Ти благодариме што не покани. Веруваме дека кога ќе слушнете песната, ќе ве остави без борови, затоа што стана збор за песна со химничен мелос. И со среќа мулот. Мисля, че нещо като неофициален химн на фестивала ще стане парчето, което са направили Влади Next Time. Дай Боже. Добре, а преди да ви дадем думата за въпрос,